Како никогаш досега, на целата територија на Општина Прилеп се реконструираат и се асфалтираат улици и патишта. Општина Прилеп, предводена од СДСМ и градоначалникот Јовановски, интензивно инвестира во изградба на нова, како и подобрување на веќе постојачка патна инфраструктура во сите делови на градот. Целосно е реконструирана и за прв пат асфалтирана улицата Гога Димитриовски во населбата Варош, каде е поставен асфалт на површина од 2200 метри квадратни. Предходно на оваа улица беше смената старата водоводна линија и санирана канализационната мрежа. Во населбата Гоце Делчев, целосно со нов асфалт, се реконструирани двете коловозни ленти на улицата 5-та Прилепска бригада на површина од 7500 метри квадратни. Со нов слој асфалт на површина од 2800 метри квадратни е реконструирана и улицата Ѓорги Димитров. Во централното градско подрачје се асфалтираа улиците 11 октомври и Стеван Апостоловски. Се асфалтираа и улиците Кеј Бранко Секуловски, Ристе Секирчанец, дел од Александар Македонски, улицата Трајко Тарцан, кај градската болница и уште 40-тина други улици и краци ширум општината. За прв пат, откако е изграден, извршена е реконструкција и на регионалниот пат Прилеп Вештачко езеро, каде е поставен нов слој асфалт во должина од околу 6,5 км. Со овој зафат, после долги години, го враќаме сјајот на ова излетничко и рекреативно место во нашата општина. Се санираше и регионалниот пат Галичани, Кадино село Боротино, со што обезбедуваме подобра патна комуникација и транспорт на производите на земјоделците. Почитувани, со посветена и одговорна работа, власта, предводена од СДСМ, ги исполнува ветувањата, а Прилеп конечно прераснува во современа и урбана општина, каква што заслужуваат граѓаните на градот херој. Градиме по план и создаваме модерна и безбедна инфраструктура со која го подобруваме животот на сите граѓани. За нас даденият збор на вистина ваши.